Градоначалникот на општина Неготино Тони Делков денеска ги разгали срцата на многу дечиња од неговата општина. Нашата камера беше на лице место во населените места Долни Дисани и Тимјаник, каде градоначалникот на дечињата од предучилишна возраст им подели новогодишни пакетчиња. Насмевката на дечињата и разиграните очиња незаменливо чувство за секој еден. Па може да кажеме дека и нашите срца, односно срцата на присутните, беа разгалени од гледката. Дечињата, како знак на благодарност на градоначалникот Делков, му отпеа неколку новогодишни песнички и му врачија и пригоден подарок. Еве што во таа пригода ни рече градоначалникот Тони Делков, како и наставничката во подрачното училиште во Долни Дисани. Денеска, традиционално, како и секоја година, дојдовме да ги посетиме младите, да ги израдуваме со еден наш мал поклон, наше внимание. Тука сме во Долни Дисан. Ќе ги посетиме денес сите седум игрални, во кои што има негде околу 120 деца, барем во овие празнични денови кои што следуваат, малку да придонесеме за нивната насмевка, да им посакаме да бидат пред се здрави и живи, да имат пријатни празнични денови и да бидат успешни во делот на својот образовен процес кој што го учат. Тука сме денес и во Долни Дисан, така да сметам дека на оваа традиција мора да продолжи. Нашата борба е точно за најмладите и ќе направиме се тоа да биде, нивните насмевки да бидат нашата водилка. А не само што вие им подаривте на дечињата скромен подарок новогодишен, и тие вам ви подарија. Да, точно е тоа. Баш пријатно ме изненадија. Се заблагодарувам во мое име, благодарам и до наставникот. Чувството е прекрасно. Дечките се супер, се надевам дека оваа соработка наша ќе продолжи. Вака веќе неколку години по ред непрекинато функционираат игралните во руралните средини. Значи, тие имаат за цел, значи, дечињата од оваа рурална средина да се вклучат во процесот на предучилишно воспитание и образование. Праксата нас ни покажува дека овие дечиња кои што посетуваат нас во ова ваков вид на настава се многу повеќе подготвени за настава, за разлика од оние кои што се воспитувани во домашни услови. Општина Неготино целосно го поддржува и го финансира овој проект. Значи, тие помагаат со сите неопходни и потребни материјали и средства за работа. Се надевам дека тоа ќе продолжи во иднина. Значи, дечињата со нетрпение го очекуваа градоначалникот да дојде и да ги израдува. Тоа можевте да го забележите и од нивните лица, колку тие се израдуваа кога тој пристигна во училницата.